Последиците од пораните дождови и надојдените води на Зрновска река и реката Брегалница, што ги направија во општината Зрновци, полека но сигурно се санираат. Изминатите три дена екипи од комуналното јавно претпријатие од Зрновци работеа на санирање на свлечиштето кое се појавило над селото кон фабриката за вода. Наносите од камења и земја се расчистени, истакнува градоначалникот Блаже Станков и додава дека нивна механизација и екипи ги расчистиле и наносите од камења и земја кои ги направила Видовишка река. Според Станков направена е штета и од водите на Морошка река, која освен штети на канализационата мрежа, однела и 50-тина метри од асфалтната улица покрај реката, со што е направена голема материјална штета и на општината, но и на местното население во тој дел од селото. Што се однесува до водата за пиење, зрновјани имаат сопствен водоснабдителен систем и за сега тој функционира беспрекорно. Водата е бактериолошки и хемиски исправна за пиење и ја има во доволни количини од изворите во планината Плачковица. Што се однесува до поврзаноста на Зрновци со Кочани, таа се одвива сѐ уште по алтернативни патишта преку Виница и Видовиште, Теранци кон Облешево. Станков информира дека по посетата на експерти од Градежниот факултет од Скопје на мостот на река Брегалница се подготвува елаборат за изградба и проширување на мостот, а со реализацијата ќе се почне откако ќе се намали водостојот на реката Брегалница.